Преку мислење доставено до судот, Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција се согласува да му биде укинат притворот на Асмир Јахоски, кој е осомничен за перење пари во истрагата за набавките на мазут за СМ и ТЕЦ Неготино. ОЈО прифатил гаранција од Јахоски за околу милион евра во недвижности, но сепак од обвинителството сметаат дека дополнителни над 1,15 милиони евра депонирани на сметка се доволни или вкупно нешто повеќе од 2,1 милион евра за Јахоски, кој е сопственик на Пуцко Петрол и син на пратеникот на ДУИ Исмаил Јахоски, да се брани од слобода. Во мислењето, јавниот обвинител истакна дека предлогот на осомничениот за укинување на мерката притвор и нејзина замена со мерка гаранција во недвижен имот со процената вредност од 60 милиони 672 235 денари може да биде основан само ако осомничениот во исто време на посебна сметка на судот дополнително да депонира и износ од 72 милиони денари. Во конкретниот предмет, според доказите со кои располага обвинителството, износот од 72 милиони денари одговара на вкупниот износ на противправно стекнатата имотна корист за овој осомничен, од кој во понатамошната постапка би можело да се наплати евентуалното оштетно побарување од него. Ако судот ја прифати оваа гаранција, од обвинителството бараат мерки на претпазливост за Јахоски, односно забрана за напуштање на живеалиште, обврска привремено да се јавува на надлежен државен орган и привремено одземање на пасош за да не ја напушти државата. Јахоски е осомничен во рамки на истрагата за набавките на мазут за ТЕЦ Неготино, во која се опфатени и поранешниот директор на СМ Васко Ковачевски, кој е во бегство, сопствениците на РКМ Ратко Капушевски и Ерџан Сулаковски, поранешен менаџер за продажба во СМ Адриан Муча и уште шест луѓе кои учествувале во реализацијата на набавките мазут вредни над 160 милиони евра.